Македонисти и бранители од Штип денес излегоа со изјави против платформата за Албанците. Според наставниците по мајчин јазик, воведување на двојазичност е омаловажување на македонскиот јазик во сопствената држава. Нашиот јазик е свет јазик. Зачетокот го има уште во првиот литературен јазик на словените, старословенскиот јазик, кој покрај хебрејскиот, старогрчкиот и латинскиот јазик е меѓу четирите јазици во светот на кој што официјално се ширело христијанството, се преведувале светите книги, се препишувале и пишувале нови книжевни дела. Од Здружението Беден пак истакнаа дека нивни членови ги загубиле животите во одбрана на државата. И денес цврсто стоиме во одбрана на унитарниот карактер на нашата држава и се спротивставуваме на прифаќање на странска платформа како основа за политичко дејствување и формирање на влада. Продолжуваат и протестите во организација на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, кои се одржуваат во повеќе општини од регионот.